Македонија, така? Јас стојам за тоа, јас стојам за тоа дека ние имаме многу поквалитетни пејачи како бројка од Србите. Во ред. Веруј ми, сакаш да ти ги набројам сите? Во ред. Јас сум Може, ајде да слушнеме. Можеме да почнеме ако сакаш да терам. Да, може. Правиме реклама само, да знаеш, на други. Нема проблем. Не треба. Не треба, да знаеш. Добро на луѓето. Тоа ти е менаџеринг добар. Прави им на луѓето тоа што сакаш да ти го прават на тебе. Али ако сите тие го стават на тука на маса проектот, дека треба да направиме македонштина, ние ќе ги срониме сите соседни држави со музика. Ама немам против. Од нас ќе зимаат како и порано и бугарите. Немам против, ама немаме јајца за тоа. Цела Бугарија имаме македонска музика. Немаме продукција, немаме музика, немаме текст, немаме ништо. Што ќе се разаш? Па знаеш зашто? Затоа што, еве, ја ќе си тргнам од себе. Не, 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 јас станав, Ване, Ване, јас станав текстописец, што не треба. Затоа што најдобрите текстописци ние ги ставиме у сенка. Зашто? Затоа што сите сега си пишуваме песни, сите си правиме музика. Дали е квалитетна или не, секој стана нешто. Ама јас зборам за нашава фела. Тоа е целиот муавет во денешница. Не се вложува. Не се вложува.